Дојран врие од туристи. Илјадници луѓе сѐ уште доаѓаат на одмор или викенд во ова туристичко место. Плажите се преполни, особено во август, бидејќи се верува дека во тој период алгите во езерото се лековити, а исклучително добро за здравјето е и мачкањето со црната кал од тоа езеро. Со зголемување на бројот на туристи, општината планира да го зголеми и бројот на сместувачки капацитети, особено, како што вели градоначалникот Стамов, со враќање на камповите кои се исклучително важни, особено во летниот период. Со зголемувањето на бројот на туристите, со враќањето на интересот за Дојран, со станувањето на атрактивна дестинација Дојран, веруваме дека и приватните инвеститори ќе пројават интерес за инвестирање токму во сместувачки капацитети во Дојран, а ние како локална самоуправа ќе ја завршиме нашата работа во поглед на одбележување или давање на сами локации за помали, поголеми сместувачки капацитети, хотели и така натаму, меѓутоа и враќањето на камповите во Дојран, за што сметаме дека во овој момент недостасуваат. Според градоначалникот Стамов, за наредната сезона значително ќе се зголеми бројот на сместувачки капацитети во Дојран. Со изградбата на трите нови хотели, Стамов смета дека повеќе ќе се поттикне интересот од приватни инвеститори. Досега имаме најавено изградба на два нови, комплетно нови сместувачки капацитети, односно хотели во Стар Дојран. Се работи за инвестиции на две познати македонски компании кои градбите би требало да ги почнат некаде на есен. Се работи за сосема нови и модерни, заедно со спа и сите пропратни содржини кои треба да ги има еден хотел. Од друга страна, она активност која ја работиме за заживување или решавање на имотноправните лавиринти на старите објекти кои се во Дојран, а не се во функција. Една добра вест, можам да кажам, хотелот на Стопанска банка успеа да најде интерес и да биде продаден на приватен инвеститор. Веќе таму се почнати градежните работи и во месец мај ќе биде готов и ќе биде ставен во функција за наредната година. Исто така, неколку помали вили на поранешни јавни претпријатија имаат нов сопственик и веќе се реновираат. Инаку, сегашниот капацитет во Дојран е околу 11.000 легла во околу 250 издавачки капацитети.